Нема никаков простор да се создава паника. Граѓаните непотребно да не купуваат брашно. Државата има повеќе од доволни количини, а млиновите имаат резерви, изјави министерот за економија Крешник Бектеши. Во Северна Македонија нема никаков простор да се создава паника во делот на купување непотребно, имајќи во предвид дека сите количини кои се потребни за нашата потрошувачка домашна веќе ги имаме во територијата на Северна Македонија. Институциите се во комуникација со српските власти за обезбедување на дополнителни количини на пченица и дека тоа не значи дека домашните потреби не се покриени. Со Република Србија сме во постојан контакт, каде што разговараме за дополнителни количини кои треба да се увезуваат во нашата држава, посебно во делот на пшеницата и други земјоделски производи, но тоа не значи дека ние не ги покриваме нашите домашни потреби, ние целосно ги покриваме. Во маркетите се евидентни празни или полупразни рафтови на местото каде стои брашното, што дополнително создава страв кај на населението дека се соочува со недостиг. Во зависност од маркетот и производителот, цената на килограм брашно тип 400 се движи од 29 до 41 денар. Согласно одлуката на владата и законските измени, брашното е еден од производите кои треба да се продаваат без ДДВ и без трговска маржа.